На вчерашната пресконференција во Агенцијата за лекови беше потврдено дека се очекува од крајот на овој месец во аптеките да дојдат препарати со канабис кои би требало да помогне на одредени болни. Ние денеска разговараме за болните болни од рак. Со онкологот и директор на клиниката за онкологија и радиотерапија Милан Ристески. Докторе, што ќе значат овие препарати? Знаеме дека веќе долги години наназад се зборуваше за маслото од канабис и некои луѓе дури и сами го произведуваа со цел нели да го спасат својот живот. Дали ова ќе значи нели една пристојна да кажеме не само легализација, туку и начинот на лекување да биде ставен под контрола? Би сакал да можеме да го користиме терминот начин на лекување. Мислам дека сме се уште далеко од користење на тој термин. Меѓутоа, нови начин на пациентите ќе им овозможиме една сигурност дека она што на вистина ќе го прима, знаеме точно што примаат. Така. Кои се искуствата еве од странство? Има и позитивни, некои не веруваат во сето ова? За да со сигурност кажеме за некакви светски искуства кои што се референтни, во моментов не можеме да зборуваме, бидејќи бројот на референтни студии со исправна методологија е многу мал, односно само две. Две завршени и две објавени. Тоа се фаза 2 студии, значи далеку сме од фаза 3 студија која што статистички многу посигурно ќе каже има ли ефект, нема ли ефект, ако има ефект, каде е ефектот и кај која субпопулација, бидејќи пациентите од карцином, заболени од карцином се една многу хетерогена популација. Скоро да не постои се уште ни шанса за така наречен ергомнес лек, односно еден лек за сите. Ние би биле пресрекни доколку кај еден одреден лек, па да речем еве, во конкретен случај канабисот, може да се одведе една субпопулација на пациенти со свои одредени карактеристики, каде што на вистина ќе даде некакви резултати. Од нашите досегашни искуства, од така еден доста голем број на пациенти кои што го употребувале препаратот направен по било каква основа, искуствата си повеќе од скромни. Така, има ли некој вака успешен пример да се потенцира врз основа на што започнува оваа медицина? На нашата клиника тоа се само 20 пациенти. Од што, каков случај на рак? Тоа се глиобластоми. И се помогна, се излекува луѓе? Па, кај тие 20 пациенти, за разлика од сите останати, времето до прогресија на болеста е значително зголемено, со тоа и преживувањето. Така, може и неколку години. Па, кратко го зима, се уште не можеме да зборуваме за години. Така. Ви благодарам за гостувањето. Борче, тоа беше доктор Милан Ристески од клиниката за онкологија и радиотерапија.